Младиот Петар Јованов, кој што живее и работи во далечната Австралија, а е по потекло од Македонија, открива дека понеодамнешната заедничка соработка со охридскиот виолинист Џеват Рамадановски бележи бројни соработки со останати музички имиња. По промоцијата на заедничката соработка на музички план помеѓу врвниот охридски виолинист Џеват Рамадановски и младиот музичар во Австралија Петар Јованов, се појавиле бројни понуди за такви слични соработки. Како што истакнува Петар, добива бројни понуди за соработка на музички план. Кога сработивме овој проект со Џеват и на некои блиски колеги, мислам, пејачи тамушни, кој им го прикажав ова нешто и одма ми се јавија, сакаме да сработваме на нешто, вакво нешто дело да сработиме во сличен стил, дали сте заинтересирани? Така. Јас му реков, со драга волја, меѓутоа треба да се вратам во Австралија. Така. Така да, мислам, претежно јас компонирам, како што реков, некои фузија, такви работи, ама, мислам, стално сум отворен за соработка со кој било, мислам, пејачи, мислам, колеги и така натаму. Така. Петар и Џеват не ја исклучуваат можноста за преработка и на други антологиски песни од богатата македонска ризница со специфичен инструментален мелос. Мислам, на еден начин на креативноста моја, процесот мој работи на таков начин. Значи, јас црпам од македонската култура, од фолклорот и правам некои интересни такви фузии, мислам, необични работи што Од своите корени на некој начин црпиш. Да, и мислам, многу сум задоволен. Ете, чисто ќе спомнам, лани гостував на Местро Џорлев на концертот негов, каде му напишав една прекрасна композиција. Добро беше примена од сите, и, мислам, се јавија многу доста колеги кои изразија желба да им искомпонирам нешто слично. Да. Годинава Џеват и Петар направија прекрасна преработка во инструментална верзија на виолина и пијано на двете антологиски песни „Налеј, налеј“ и „Со маки сум се родил“.